Старите ривали Осогово и Брегалница Голако Делчево денеска го одиграа заостанатиот натпревар од четвртото коло, кој беше одложен поради тоа што двајца фудбалери имаа репрезентативни обврски. На градскиот стадион Никола Мантов по сончево, но студено време, двете екипи прикажаа солиден фудбал. Во првото полувреме не беше постигнат гол, па исходот на неизвесен дуел се решаваше во вторите 45 минути. Во вториот дел поангажирани беа фудбалерите на Осогово, кои создадоа повеќе прилики за гол. Таквата игра им донесе водство во 54-та минута. По откривањето на резултатот, и гостите заиграа поангажирано и поотворено. Меѓутоа, резултатот до крајот на натпреварот остана непроменет. Со тоа осоговци прокнижија три нови бода во борбата за освојување на првото место во Третата фудбалска лига Исток. Па ние пред почетокот свесни бевме за нашите квалитети, значи екипата не е доволно засилена за да имаме некои посебни амбиции за прво место. А секако дека не се откажуваме, бидејќи првенството се гледа од самиот почеток дека е доста изедначено и секој секого може да победи. А ние направивме некои добри резултати, на пример, со победата на Баби дома, на домашен терен, против Баби и со Тиверија во гости, но исто така од аутсајдери кои што пред време се планираат, со Овче Поле и со Лозово загубивме, тоест со Овче Поле нерешено одигравме, така да натаму ни преостанува да играме, да се бориме, да го даваме својот максимум и едноставно да се надеваме, доколку ни се укаже шанса да се вмешаме во горниот дел на табелата, тоест за првите две-три места. Но во секој случај, како што реков, свесни сме за нашите квалитети, бидејќи немаме доволен фонд на квалитетни фудбалери и не се занесуваме.